Олабавување на рестриктивните мерки ќе има од 15 јуни, но само ако здравствената состојба е добра, вели министерот за здравство. Тоа значи дека ќе може да се организираат настани и концерти во текот на летните месеци, но олабавувањето на мерките не важи за сите. Музичарите утре излегуваат на протест, незадоволни од владините одлуки кои засега не дозволуваат настапи во живо на веселби. Тие велат дека се единствени на кои се уште не им е дозволено да работат и како што велат се чувствуваат дискриминирани. Лиценци се уште нема за музичари, туку има регистрирање во Сдруженијата кои се постоечки за таа дејност, односно членски книжки од Сдруженија на уметници, на музичари или на естрадни уметници, ке нас, ЗЕУМ, за да може да настапуваат на свадби. Тоа треба да го побараат тие што ги организираат свадбите, а не газдите на локалите. Паралелно свадби ќе има, ама без гушкање, ракување и без оро. Барем вака предвидуваат протоколите преточени во 25 точки. Газдите се скептични дека се ќе биде по планот, но се надеваат дека нема да има прекршоци. Гостите кои ќе седат на летните тераси и нема да бидат повеќе од 100, ќе се евидентираат со име и презиме, а прославата од страна на собственикот во објектот ќе треба да биде пријавена во угостителската комора. Протоколот во целост не е прифатлив. Протоколот има одредени членови кои што се, да речеме, дел се нејасни, дел се тешко исполнливи. Во моментов, спорна е точка број 7, кај што треба ние да ги пријавуваме свадбите во надлежна комора, а ниједна комора со закон не е обврзана ние на неа да ги пријавуваме нашите свадби. За непочитување на протоколите за свадби предвидени се казни од 2500 до 30.000 евра, и тоа во зависност од големината на локалот. Дали на свадбите ќе се почитуваат протоколите ќе контролира пазарната инспекција, чии представници седнаа на иста маса со угостителите да ги прецизираат протоколите.